Откако почна да расте бројот на заразени со коронавирус на гостиварското подрачје, болницата во Гостивар се организира за евентуален наплив на пациенти. Пред инфективното одделение денес Дирекцијата за заштита и спасување монтираше шатор, кој ќе се опреми да служи како мобилна амбуланта за тријажа на пациенти. Целта е да се намалат гужвите на инфективното одделение. За тоа како поточно ќе се одвива работата овде, екипата на телевизија Киси Менада поразговара со раководителот на инфективното одделение, доктор Ратко Наумовски. Овој шатор е поставен со цел да се направи тријажа пред да се доаѓа на инфективно одделение. Значи, секој пациент што ќе биде пратен од матичниот лекар овде, ќе му биде прегледан од лекар специјалиста, без разлика дали ќе биде интернист, невролог или инфектолог, и после тоа тој тријажа ќе прави, дали треба кај нас или ќе треба на други места. Може од тука, значи, да се предложат ковид, да се земе тест за ковид ова, тоа ќе се оди преку епидемиолошката служба. Во случај, ако го пратат кај нас, а сумњаме дека се работи, ние мораме да му објасниме на пациентот дека мора да му се земе бриз во случајот и да се чека бриз од резултатот. Тој не може денеска сум добар, а утре сакам да се одам. Ние се пожалиме инфектолозите, сега бегаат све матичните лекари и сите ги праќаат кај нас. Значи, целта е овдека да можеме да направиме една тријажа фактички на пациентите. Колку што ќе се може. Не ова, некој ко помисли дека кревети ќе ставаме. Нема как кревети. Имаме ние кревети. Моментално на инфективно во Гостивар се сгрижени 11 пациенти со ковид и сите се во стабилна здравствена состојба. Утрово од одделението биле испишани 3 лица. Во однос на симптомите кај хоспитализираните, доктор Наумовски вели дека пациентите развиваат најразлична симптоматологија, од висока температура, болки во зглобови, па и повраќање. Лица со влошување на состојбата и посериозни случаи се препраќаат на клиниката во Скопје.